Празникот 11 октомври. Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМН Кавадарци го одбележа со оддавање на достоинствена почит и полагање на свежо цвеќе. На градскиот плоштад пред споменикот на револуцијата свежо цвеќе положија кандидатот за градоначалник и кандидатите за советници од редовите на ВМРО-ДПМН Кавадарци, потоа представници на Сојузот на борци од Кавадарци, како и членови на Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМН Кавадарци. Од градскиот плоштад, една делегација се упати кон местноста Моклиште, каде кандидатот за градоначалник имаше кратка средба со Унијата на ветерани на ВМРО-ДПМН, пошто се пристапи кон полагање на свежо цвеќе на споменикот на 12-те младинци. По оддавањето на должната почит, своје обраќање има Мирослав Тасевски, подпредседател на Унијата на ветерани на ВМРО-ДПМН и кандидатот за градоначалник од редовите на ВМРО-ДПМН Кавадарци, Митко Јанчев. Значи, се собравме денес за да им оддадеме почит на 12-те невино стрелани момчиња во Ваташа од бугарскиот фашистички окупатор. Повторувам, повторпат, стрелани од бугарскиот фашистички окупатор, за да слушнат и разберат оние кои што денес се обидуваат да не убедат дека тие всушност биле некакви си администратори. Значи, јас малку пошироко ќе ви кажам дека неколку дена порано се собирани во селото Ваташа и се собрани некаде околу 16 до 17 млади, претежно млади момчиња на возраст од 15 па до 27-8 години, но подоцна по интервенција четирите девојчиња не се стрелани и едно од момчињата е пуштено. Но останатите се стрелани. Бугарите со предходно обезбеден список, што значи дека и тогаш сме имале одродници кои што ги накодошиле овие момчиња дека соработуваат со партизаните, биле собирани по куќите рано изутрина во Ваташа. Морам да кажам дека наредбата за нивното стрелање дошла од полковникот Апостолов. За жал и полковникот Апостолов по род не е бугарин, туку е македонец од Кривопаланечко. Но подоцна и тоа мора да се истакне, не во некоја одбрана, но по интервенција на Петко Опеков, кој што бил од овде началник, исто така бугарин, барал девојчињата да не бидат стрелан. Инаку во оваа операција учествувал и капетанот Борис Жеглов. Значи, сиот овој нечовечки, овој вандалски, овој страшен чин се одиграл на 16-ти, кога овие момчиња невино биле стрелани. Затоа ние денес, а и вечно, ќе ги споменуваме, затоа што тие не го изживеа својот живот. Ке се вратам на денешнината. Сега сме пред еден многу важен момент, кога можеме да казниме вакви одродници. За помалце од недела дена имаме локални избори, на кои што вие граѓаните, се надевам на Кавадарци, ке знаете да препознаете, да го препознаете градоначалникот кој што и од меѓународниот фактор е оценет како далеку најуспешен градоначалник во Република Македонија и ке го дадете својот глас, затоа што тоа е докажан човек, човек кој што го препороди Кавадарци, и се надевам дека во Кавадарци нема да има потреба од втор круг, туку господинот Митко Јанчев ќе биде избран уште во првиот круг. Меѓутоа, ќе ве подсетам и на нешто многу важно, не смеете да му ги врзете рацете на Митко Јанчев. Што тоа значи? Посебно кај вас гледаме дека е страшно со тие независни советнички листи, страшно со овакво. Ке мора максимално да го дадете гласот и за советничките листи, за да нашата советничка листа, предводена од доктор Рамов, освои најмногу советници, за да може утре градоначалникот Јанчев да работи сосема успешно и да го води Кавадарци како што го води во овој период наназад. Јас како актуелен градоначалник и номиниран за втор мандат, денеска тука од споменикот од бележето на 12 деца стрелани во времето кога бугарските фашисти ги стреляле, од во цело Ваташа, сакам да изразам уште едно сочувство за овие млади деца и лица невини и дека никогаш нема да го забораваме ова злодело, дека живееме со оваа историја и дека историјата е многу битен фактор за нашата денешница. Меѓутоа, и како претендент за градоначалник, морам да потенцирам да кажам неколку работи, дека ние сме
разумен народ, ние сме народ кој што живее со историјата, меѓутоа сме народ кој што ја гради и иднината. За да градиме заеднички иднината, денеска тука пред се со овие ветерани, повозрасни луѓе, кои што максимално ги почитуваме и го имаат дадено својот дел и придонес од животот за да бидеме ние денеска тука. Можам да им ветам, да им кажам дека и Општина Каваци, и Република Македонија, ќе ја движиме кон европско знание, кон Европа, меѓутоа ниги што има да ги забораваме нашите предходници и нашите патриоти, меѓутоа и нашите роднини, браќа и сестри кои се бориле за ние денеска да бидеме една нација, македонска нација, македонци и да живееме среќно во оваа територија на Република Македонија. Така да наша обврска е да градиме и да се спремиме кон нешто што значи подобро утро, меѓутоа и да не ја забораваме историјата.